Анализата која што ја направија Министерството за здравство, координаторите и експертите, се дојде до заклучок дека треба да дојдат и до законски измени, а ефектите на законските измени ќе ги видиме од октомври натака, кога ќе стапат во сила, да, штом се објават подзаконските акти во Службен весник. Дали имаме поместување во однос на свеста, јас можам да кажам дека барем кога ќе седнеме да разговараме со семејствата, ние веќе знаат за што се работи. Ние изминатиот викенд имавме починат донор, имавме трансплантација кадаверична, постојано сме активни. После стапување на сила на тој закон за органодарителство, кога ќе помине низ сите институции, собрание, сѐ што треба по ред, матичните лекари на секој пациент кога отидат, ние бараме во нашите софтвери да биде тоа инкорпорирано, да може секој пациент да се најдоброволно, со чиста свест, нели, да се изјасни дали сака во случај на смрт или на некои тешки незгоди да, ако почине, да може да неговите органи да бидат користени, за да бидат донирани едноставно од негова страна. Ако сам се изјасни, тука не треба веќе фамилијата, нели, да кажува и да донесува одлуки.